Колешке, свесни сте. Ја разочаравте шарената револуција, студентскиот пленум, ученичкиот пленум. Рејтинг минус 10. За какви услови, колешке, зборувате? Вода и струја немаат, штрафови јадат. Студентите за кои што вие во предизборието 2016 година, заедно со вашиот колега, снимавте спотови, снимавте спотови пред студентските домови и им ветувавте на студентите тоа што ви го читав, на нивните родители, на нивните баби и дедовци. Абе, шајка немате ставено. Која комисија ќе ја прави внатрешната собраниска комисија да бидела надзор? Како ќе се појавиш ти во студентски дом кога си ги лажела студентите? Наша улога е ние да ги контролираме директорите, нема да го најдеме. На журка е во Битола директорот на студентските домови. Во Белград, се извинувам. Ние да ги контролираме директорите и министрите дали работат или не. За што земаат плата? Што значи тоа? Комисијата за одбрана и безбедност да оди да расчистува убиства, да прави надзор. Комисијата за труд и социјална да ги следи проектите на Боки 13. Немој да ги мешате надлежностите. Ви благодарам. Туку вашиот авторитет, искористете го, да го замолите заменик министерот, министерот, да го реализира тоа што го ветил, затоа што треба да ги замолите, затоа што тоа сте го ветиле. Ви благодарам.